Товарниот воз кој пренесува баласт, пренесува толчаник за потребите на македонски железници и инфраструктура, се случи несреќата со исклизнување на 12 вагони од композицијата која броеше 20 вагони. Кажавте и самите, најсреќниот или најдобриот дел во една ваква несреќа е тоа што нема човечки животи, меѓутоа има голема материјална штета и не само моменталната материјална штета, туку и сета она загуба која сите заедно ја претрпуваме и ќе ја претрпуваме заради нефункционирање на многу важниот за нас коридор 10 од железничката пруга и поврзаност на нашата држава всушност со целиот свет. Вработените во македонски железници и инфраструктура со надчовечки напори ќе се обидат час поскоро да ја оспособат пругата и истата да ја стават во функција заради незината огромна важност и заради тоа што посебно ова парче, овој дел, е дел од паневропскиот коридор 10. Да ги оставиме час поскоро да ја завршат својата работа, за да може прво, во првата фаза, оштетените вагони да се отстранат од пругата и после тоа одма стручните служби од македонски железници и инфраструктура да пристапат кон реконструкција на овој дел. Значи имаме оштетување на 12 вагони, меѓутоа и на отприлика 250 метри од пругата, што е замашна работа и која очекувам дека во најскоро време вработените во македонски железници и инфраструктура ќе ја завршат. Мислам дека ова веќе за населението е повеќе загрозено, бидејќи блиско има и куќи тука до пругата. Дали тие куќи се изградени во одредена локација до пругата или не се оградени, тоа е надлежност на другите институции, ја во тоа не се мешам. Но безбедноста е загрозена прво за нашите ученици, бидејќи Романов се број 404 ученици и тие ученици се дел од ова население тука. Може ли са бале да се случило и тоа за нашите ученици да бидат повредени? Да, еве живам во нова куќа. Па слушнам, брша се многу тој и кад искочи, биде дека искочи од шината и така. И немаше друго. Страшен ли беше ударот? Страшен беше малце. Да. Не, дете малце се исплаши. Во колку часот се случи? Во 9:30 беше. Машиновозачот, дали го видовте како беше тој, дали беше во добра здравствена состојба? Не, добро беше добро. Он тамо, од тамо па после дојде одека и прашага добро вика, добро се на. Така. Не е прв пат ова да се случува и предходните години имаше неколку. Да, имаше во село Черкеза, овде не. Овде немаше. Загрижени ли сте за безбедноста, се наоѓа блиску до куќите? Да, па загрижени сме, како да не. Овие су поблиски, јас сум мало подалеко, али овие су поблиски овде. Затоа се загрижувам, што да правам. Како беше порано, како е сега, има ли контроли? Нема контроли, се има веќе 10 години, највише што нема контрола на пругата. Порано имаше контрола, но сега нема. Нема. Човек што одише по пруга, прави се тој нешто тамо црта, ама сега веќе 10 години нема контрола.